Професоре Ѓорѓев, добровечер и добре дојдовте во програмата Гласот од Ковината. Се наоѓаме во предвечерието на одбележувањето на 120 годишнината од основањето на Македонската револуционерна организација. Токму заради тоа ми е огромно задоволство и чест што вие како професор на Институтот за историја, врвна институција од областта на историската наука, сте овде за да проговориме на оваа тема и поразговараме за овој незначаен датум од македонската историја. Добра вечер на вас и на слушателите на вашата програма. Навистина се наоѓаме пред почетокот на празникот, утрешниот празник. 120 години е навистина јубилеј, голем јубилеј, од одбележувањето на почетокот на македонската револуционерна борба. Оттукуште еднаш сакам да им го честитам утрешниот празник на сите граѓани на Република Македонија и се разбира на сите македонци каде и да се наоѓат во светот. Во 1878 година со Берлинскиот конгрес се роди македонското прашање како одделно политичко прашање. Токму така. Македонското прашање како одделно политичко прашање воопшто се смета дека се роди на Берлинскиот конгрес во 1878 година. Всушност, овој конгрес представува своевидно дипломатско финале на големата источна криза која што започнала во 1875 година и трае се до 1878 година. Тоа е една криза на која што настануваат големи промени, како во политичка, така и во географска смисла на Балканот. Криза во која што има повеќе востанија и војни на балканскиот простор. Всушност, започнува со востанија во Босна и Херцеговина. Понатаму кризата ескалира со објавување на војна од страна на Србија против Османската држава. Потоа во оваа војна се вклучува Црна Гора. Па во 76-та година имаме востанија во Бугарија. Истата година кај нас во Македонија е разловечкото востание. Освен тоа, имаме и еден инцидент со убиство на двајца странски конзули во Солун, а кулминација на сето тоа представува руско-турската војна, со која што всушност на крајот беше создадена една творба која што реално никогаш не заживеа, тоа беше така наречената Санстефанска Бугарија и како последица на сето тоа, по иницијатива на дипломатиите на големите сили за да се разрешат сите овие прашања, беше свикан Берлинскиот конгрес на кој што се изврши прекројување на картата на Балканот. Тогаш Османската држава загуби значаен дел од своите територии на Балканот и се создадоа и некои нови творби. Одредени земји стекнаа независност и географско територијално проширување, во случајот тоа беа Романија и Србија и Црна Гора, додека пак во наше соседство се создаде кнежеството Бугарија и провинцијата Источна Румелија, што значи на Османската империја по овој конгрес и остана многу помал простор во на Балканот воопшто. Всушност тоа беа пределите почнувајќи од Истанбул преку Одрин, значи еден тесен појас низ Тракија. Тука е вклучена Македонија, Косово и Албанија. И сега ако погледаме поинаку, ќе видиме дека на север имаме други млади држави, а на југ беше грчката држава. Тоа е еден простор тешко одбранлив и простор кон кој што соседните балкански држави веднаш пројавија територијални претензии. Во центарот на овој простор, всушност, се наоѓа Македонија. И од тогаш, практично, во дипломатијата се почесто се зборува за постоењето на македонско прашање. Се формира Македонско револуционерна организација. Кои се основачите и зашто се залага ова организација и кои се целите? Освен основачите, кои други луѓе придонеле да се шири, односно да се наметнува кај населението? Кажете ни некои имења и како се стекнува до вербата. Македонската револуционерна организација се формира на 23. октомври според стариот календар 1893 година во Солун, а според новиот календар тој е 4. ноември. Оваа организација е резултат и на вкупните состојби, појавата значи на оваа организација е резултат на вкупните состојби во Македонија. Тоа е време кога во Македонија имаме засилен пробив на пропагандите од соседните балкански држави кои што по секоја цена настојават да го разнебитат ткивото на македонското население и преку црковно-училишните институции се обидуваат да му наметнат туѓа национална свест,
а сето тоа им е потребно за да ги оправдат своите завојувачки аспирации кон оваа територија. Ете во една таква констелација, кон крајот на 80-тите и почетокот на 90-тите години се формира една нова генерација на млади македонски интелектуалци кои што успеале да продрат и да ја сватат политиката на големите сили, кои што во тој период генерално се залагаат за статус кво на овој простор, но и да ги разберат намерите на соседните балкански држави кон Македонија. Обземени од судбината на својата татковина, тие всушност ја формираат Македонската револуционерна организација. Главна движечка сила и главен иницијатор за создавањето на оваа организација е Дамјан Груев, но покрај него тука се наоѓаат на основачкиот состанок присуствуваат доктор Христо Татарчев, кој што е родом од Ресен, лекар во тоа време, необично ретка професија за тој период. Понатаму тука го имаме Петар Попарсов, филолошки поткован и образована личност, родом од Богомила, Велешко. Во тоа време се вработува како професор во Солунската екзаркиска гимназија. Понатаму тука го имаме Иван Каджи Николов, кукушанец по потекло, кој што во конкретниот период се занимава со издавачка дејност, има своја книжарница и покрај тоа тука се Андон Димитров и Христо Батанџиев. Тоа се шестмината кои што всушност го свртеле текот на историјата и на оваа прва средба, тие всушност се конституираат неформално како група со убедување дека во иднина секој од нив треба да работи за придобивање на нови членови за создавање на една помасовна организација која што всушност треба да го поведе македонското население по патот кон слободата. Која е целта што си ја поставува оваа организација пред себе? Сите тие работи и незиното име се дефинираат веќе на средбата во јануари 1894 година за време на коледните празници и тогаш се утврдува дека организацијата ќе се именува како Македонска револуционерна организација. Со неја ќе раководи Централен Македонски револуционерен комитет. На истата средба е утврдено дека шестмината стануваат по автоматизам и членови на Централниот комитет, значи тие се само прогласуваат како членови на Централниот комитет. Тогаш Христо Татарчев е избран за председател на Централниот комитет, а Дамјан Груев за секретар и благајник на револуционерната организација. Политичката цел која што оваа организација ја представува пред себе, всушност е автономија на Македонија во рамките на Османската држава. Зошто се одлучиле за оваа цел? Тоа е едноставно, бидејќи тие ги имале во предвид околностите околу Македонија и внатре во Османската држава, го знаеле ставот на големите сили за непроменливоста на границите и зачувување на статус-квото, ги знаеле аспирациите на соседните држави и од тие причини тие се определуваат за автономија на Македонија во рамките на Османлиската држава. Со тоа, всушност, дури не се нарушува територијалниот интегритет и суверенитет на Османската држава, но, од друга страна, и многу полесно може да се добие поддршката на македонската емиграција во соседните земји, а и на земјите што ја окружуваат Македонија. Бидејќи факт е дека на Балканот нито една држава не се создаде без поддршка однадвор. Значи, од тие причини се определуваат политичката цел, а лозунгот на организацијата да биде автономија на Македонија, но тука е предвиден и начинот како треба да се стаса до автономијата. За таа цел, значи, е предвидено дека до автономија треба да се стасе преку едно сеопшто востание кое што треба да биде изведено на територијата на Македонија. А тоа бара големи морални и материјални подготовки на населението. Најправин треба да му се вдакне на секој дух во себе, да се избие поданичкиот менталитет кај населението, да се создаде мрежа од комитети, а дури потоа да се пристапи кон формирање на собствени вооружени сили со кои што треба да се изведе востанието. Така што периодот од 1894 до 1896 година е период кога се создава основната базична мрежа на Македонската револуционерна организација. Тоа е време кога се формираат комитети по сите поголеми места во Македонија, но и во македонските села. И тогаш всушност се профилираат голем број на активисти на организацијата кои што придонеле за незиното ширење. Во таа смисла, еден од најголемите фронтмени на оваа организација станува Гоце Делчев, кој што во организацијата се вклучил во текот на 1894 година, некаде есента која доаѓа за учител во Штип.
Потоа, таква голема улога за ширењето на организацијата има вклучувањето на Ѓорче Петров, на Пере Тошев и редица други дејци, чии што имења се неразделен дел од историјата на оваа организација. Како се шири и финансира? Како започнува тоа? И дали има присилно собирање на финансии? Македонската револуционерна организација е илегална организација, што значи нема директни извори на средства од надвор и со оглед на тоа што станува збор за илегална организација, која што е насочена против суверенитетот и интегритетот на Османската држава, нормално е дека секогаш имаме проблем со финансирањето на таквите организации. А од друга страна, ако имаме предвид целта која што си е поставила пред себе, а тоа е организирање на востание, сето тоа бара големи материјални средства за однабавка на оружје, на муниција и се разбира, сите тие луѓе на некој начин треба да се издржуваат. Во почетокот, револуционерната организација се финансира од доброволни прилози на самите членови, што значи тие од сопствените примања, како поголемиот дел бидејќи од нив биле наставници, учители, одвојуваат процент од сопствените плати. Меѓутоа, тоа се средства кои што во прво време се првите година две од функционирањето на организацијата може да ги задоволат елементарните потреби, кога таа се уште нема своји вооружени сили. И тие средства служија пред се за задоволување на административните потреби, испраќање на писма, на курири, на издршка на таквите луѓе. Меѓутоа, со тек на времето, кога веќе започнува многу по-сериозно да се спроведуваат подготовките на терен, потребите се многу поголеми и од тогаш оваа организација почнува и на друг начин да собира средства, тоа е предвидено и е пропишено и со уставите и правилниците на организацијата, каде што е допуштено дека организацијата, покрај тоа што може се финансира од членските вносови на членството, има можност да собира пари од симпатизери и на други начини кои што не се конкретно заведени во уставите. Тоа подразбира да се вршат одредени киднапирања, изнудувања по пат на насилство со цел да се дојде до средство. Факт е дека во историјата на оваа организација имаме многу такви обиди на киднапирање и насилно изнудување на средства. Меѓутоа, тоа е неминовен дел се чини од историјата на секоја илегална револуционерна организација. Од друга страна, со таквото насилно собирање на средства, организацијата честопати се изложувала на опасности пред власта од можни афери и провали, бидејќи обично после таквите настани следуваат големи акции од страна на османските власти за разоткривање на сторителите на таквите престапи и тогаш всушност доаѓа до големи афери и провали, при што страдаат многу членови на организацијата, многу од нив потоа се осудени, приведени и затворени. Една од најспектакуларните акции од кои што имаме навистина огромен финансиски ефект за потребите на организацијата, тоа е киднапирањето на Мис Тон, една американка, всушност тоа е првата американка која што е киднапирана надвор од територијата на Соединетите Американски Држави. Интересно е тоа што од киднапирањето на Мис Тон и незината придружничка цилка, Македонското револуционерно движење инкасираше 14.500 турски лири во сопствената каса. Тоа беа пари кои што потоа беа предадени на една комисија која што ги употреби за купување на оружје, за издржување на четите и се разбира за финансирање на постојните вестници кои што тогаш ги издавала организацијата, бидејќи тоа е време веќе кога таа е во сериозен раскол и судир со враковниот македонски комитет, па за да може да се разобличи таа борба, значен дел од тие средства беа насочени во издавање на разни вестници за да може да се запознае јавноста која е разликата помеѓу едната и другата организација. Големите земји од Запад велат дека Македонската револуционерна организација делува како држава во држава. Неспорно, голем број на трагачи по возбудливи приказни, кои што понесени од она што го прави Македонската револуционерна борба, начинот на кој што функционираат незините луѓе, честопати доаѓале на територијата на Македонија за директно да се запознаат со овие луѓе, да го почувствуваат што е тоа четништво во Македонија и повеќето од нив тогаш се гледале дека оваа организација всушност функционира како паралелна власт или како што повеќе мина ја нарекле држава во држава или уште една флоскула која што се користи како една подземна република. На што се должи таквата констатација? Тоа е резултат на севкупната активност на револуционерната организација
бидејќи таа се стремела да го контролира целиот севкупниот живот на македонското население, не само да го подготвува за борба против османските власти за ослободување на Македонија, туку оваа организација презела серија на мерки кои што се насочени кон подготовка на македонското население за слободен живот, па во таа смисла таа води сметка за образованието, дури на повеќе конгреси се расправало за задолжително основно образование, понатаму води сметка за здравјето и хигиената на населението, за општото здравје, потоа се формират револуционерни судови, кои што всушност го регулираат начинот на расчистување на недоразбирањата помеѓу самото население и всушност од тогаш да дава упоства да започне официјално да се бойкотираат османските судови, а своите потреби од оваа природа населението да ги решава пред организацијските судови. Значи, погледнато на еден поинаков начин, кога ќе видиме дека оваа организација значи, има своји вооружени сили, има своја локална полиција, има свое судство, има собствен начин на финансирање. Образование. Дури зборува, нема собствено образование, но настојува да го контролира образовниот живот, затоа најчесто се користи ова терминологија дека таа буквално функционира како држава во држава или како една подземна република. Кога македонската револуционерна организација го достигна својот врв? По едно деценијска подготовка на населението во Македонија, беа речиси созреани условите за организирање на едно востание на територијата на Македонија. Факт е дека во историографијата се уште се води полемика дали ова востание е предвремено, задоцнето или пак ненавремено, меѓутоа најдобра стои констатацијата ако кажеме дека ова востание неизбежно. Тоа го велам така затоа што ова организација 10 години наназад го подготвуваше населението. Условите во Македонија беа доволно зрели, особено по создавањето на четничкиот институт на организацијата и изголемувањето на бројот на провалите веќе кон крајот на векот и почетокот на 20-тиот век, 1900-та, 901-та, 902-та година. Тоа е време кога имаме многу интензивна динамична подготовка на теренот во Македонија, но и многу и афери и провали кои што се последица на активноста на организацијата, што значи состојбата во Македонија станува неиздржлива. Од друга страна, во 902-та година и Врковниот комитет организираше една востаничка провокација во Македонија и како последица на сето тоа, Македонската револуционна организација беше доведена во ситуација да подготви да организира едно востание. Одлуката за него беше донесена во почетокот на јануари 1903 година. Проблематично е прашањето колку бил авторитарен Централниот комитет за да носи таква одлука во тоа време со оглед на луѓето кои што учествуваат на конгресот, но факт е дека тие донесоа одлука, а во наредниот период се работеше на теренот за конкретно спроведување на одлуката за востание. Врвот од сето тоа представува Илинденското востание. Тоа е и кога го користиме терминот Илинденско востание, најдобро е да потенцираме дека под овој термин треба да ги подразбереме востаничките дејствија кои што се случија на територијата на Битолскиот револуционерен округ, бидејќи токму во овој округ востаничките дејствија започнаа на празникот Свети Илија, односно на 20 јули тогаш. Според сегашниот календар, тоа е 2 август на верскиот празник Свети Илија. Во останатите делови на Македонија различно се одвиваше востанието. Да речеме во Сербскиот округ беше предвидено востаничките дејствија да започнат на празникот Крстовден. Додека пак во другите округи, во Струмичкиот и во Солунскиот, тие се солидаризираа со едниот или другиот, меѓутоа сепак во овие делови востанието не прерасна во масовно востание како што беше случајот во Битолскиот револуционерен округ, каде што беа ослободени повеќе населени места, како што е случајот со Крушево, со Смилево, со Клисура, со Невеска. Меѓутоа, од друга страна, кога веќе зборуваме за слободната територија, мора да имаме предвид дека тоа е привремено ослободена територија од страна на востаниците, кои што многу брзо потоа кога османските војски преидоа во контраофанзива, ја воспоставија повторно контролата на теренот, а македонското востание беше задушено на еден суров начин. Како последица на оваа востание и на борбата што ја поведе македонската револуционерна организација, големите сили, пред се
двете дежурни сили за состојбите на Балканот, Русија и Австро-Унгарија, презедува иницијатива за спроведување на реформи во Македонија. Станува збор за познатите Мирштетски реформи, реформи кои што потоа беа поддржани од другите големи земји. И интересно е тоа што уште тука можеме да ја видиме тенденцијата, всушност и нешто поназад, како големите сили свесно го одбегнуваа користењето на терминот Македонија, бидејќи за нив било каква употреба на овој термин во официјалната документација представувало индикатор дека тоа ќе побуди чувство за политичко организирање на населението тука или создавање на било каква политичка творба, и за да го избегнат тоа, тие свесно го користија терминот трите вилаети. Од друга страна, кога станува збор веќе за овие реформи, треба да потенцираме и тоа дека Македонската револуционерна организација во своето барање, што беше доставено до големите сили пред почетокот на востанијето, бараше автономија и именување на генерал губернатор за територијата на Македонија, кој што всушност треба да биде независен од централната власт, иако Македонија понатаму требаше да остане дел од империјата. Меѓутоа, за да го избегнат именувањето и на оваа личност, големите сили повторно во дослуг, меѓусебен дослуг и во договор со османската држава, наместо генерал губернатор, утврдија генерален инспектор за трите румелијски вилаети, кои што всушност се вилаетите кои што се исклучува на територијата на Македонија, и на тој начин, значи, го одбегна и терминот губернатор, бидејќи тоа асоцира на некаква политичка институција и творба, и затоа ние добивме генерален инспектор. Независно од тоа, дали реформите ги задоволуваа барањата на Македонската револуционерна организација и македонското население, со самиот факт што големите сили се зазедува под своје покровителство да спроведуваат реформи на територијата на Османлиска Македонија, тие всушност со тоа покажа дека Македонската револуционерна организација успеала да го подигне македонското прашање на ниво на политичко прашање, и тоа одделно политичко прашање, за разлика од поранешниот негов третман во глобалното источно прашање. Пошто е интересно и тоа што, иако се зборуваме за реформи кои што се одвиваат на територијата на Солунскиот, Битолскиот и Скопскиот вилет, факт е дека од реформите бе иземани територијите од Косовскиот, односно Скопскиот вилет, кој што се наоѓа надвор од границите на Османска Македонија. Што значи, индиректно, ако следиме докаде се одвива, докаде беше предвидено да се имплементираат реформите, можеме да видиме дека тие на некој начин ги оцртаа границите на Македонија во рамките на Османската држава, иако избегнува да ја го спомнат името. Колку псевдоними имал Даме Груев и кој е псевдонимот на Татарчев? Факт е дека луѓето во Македонската револуционерна организација од превентивни причини користеа разни псевдоними, како за луѓето, така и за населените места. Се разбира, тоа се прави од конспиративни причини, бидејќи при евентуална провала или запленување на документација, поможност да се заштитат личностите кои што учествуваат во движењето. Во таа смисла, согласно правилниците на организацијата, е предвидено нејзините представници да користат псевдоними, а такви псевдоними има и за позначајните населени места. Така, например, уште во почеток, тие се присутни, така, например, првиот председател на организацијата Христо Татарчев во правите писма го користи псевдонимот Светимиров, додека Дамјан Груев го користи псевдонимот Брајан Митрев. Гоце Долчев ни е познат како Ахил, понатаму ако одиме веќе за градовите, Солун го имаме како Светагора, Битола ја имаме под псевдонимот Ерусалим, Охрид, за Охрид се користи псевдонимот Белград, за Струмица го имаме псевдонимот Вирово, за Софија, таму каде што е сместено за граничното представништво, се користи псевдонимот Висока. Но, имаме периоди кога и псевдонимите се менуват, бидејќи властите, врз основа на искуството, со тек на време продреле во шифрите на организацијата и честопати знаеле да ги дешифрираат запленетите материјали, па затоа организацијата честопати ги менува и своите шифри. Редко се писмата помеѓу комитетите или помеѓу Централниот комитет и Задграничното представништво кои што се пишувани без шифра.
тоа многу ретко се случува. Најчесто тие се со шифра, постојат повеќе шифри кои што ги користи организацијата во исто време, зависно тоа на кое ниво се одвива комуникацијата. Меѓутоа, знаеме и тоа дека власта честопати успевала да ги пробие шифрите на организацијата. Дали како граѓанин на Република Македонија сте задоволен од начинот на кој се прославува овој празник? Факт е дека овој празник се одбележува последните неколку години. Меѓутоа, можам слободно да забележам дека еден дел од граѓаните ми се чини дека недоволно има почит кон овој празник, со оглед на тоа што му придодават некаква политичка конотација. Да. При тоа, сите заборават дека станува збор за празник кој што е посветен на македонската револуционерна борба, празник кој што го одбележува денот на создавањето на македонската револуционерна организација, организација која што ете за светот прерасна во еден вид држава во држава, организација која што го постави македонското прашање како политичко прашање, или пак незините дејци го предвидува и вториот македонски илинден, конкретно еден Димо Каджидимов многу порано напиша, ќе дојде денот кога Македонија ќе го има и вториот македонски илинден, така што почита комбинатото, историјата на оваа организација отсекогаш било присутно во колективната меморија на македонскиот народ. Не случајно, првото заседание на АСНОМ се одржало токму на 2 август 1944 година, сушност тоа е моментот кога се создава македонската држава, барем на еден дел од територијата на Македонија. Сето тоа е сторено за да се покаже континуитетот на македонската борба и значењето на оваа генерација кој што всушност го покажа патот кон слободата. Или од друга страна, доволно е само ако проследиме и во предходниот систем, иако честопати се оспорува од идеолошки причини, можеме да видиме дека 2 август го имавме како национален државен празник во рамките на една друга федерација, значи никој не го оспоруваше, а еден дел од дејците на оваа организација всушност се вградени во македонската химна. Така што ова е празник кој што го одбележува почетокот на македонската борба и треба да се доживува исклучиво како таков. Една ваша честитка до нашите слушатели во диаспората. Мојата честитка до нив е да ја сакаат татковината, да имаат здравје и среќа на приватен план и да си го поминат убаво утрешниот празник заедно со своите семејства и да се подсетат на татковината и нејзиното минато. Благодарам што бевте гостин во програмата на Гласот од татковината. Ви благодарам и вам.